13 случаи на корупција пријавиле тетовци годинава. Во Гостивар пак поднесени се пријави за само 3 случаи. Овие податоци ги изнесе Transparency International на денешната тркалезна маса во Обштина Тетово на тема граѓаните во борба против корупцијата. Сакавме да ги споделиме и со граѓаните на Тетово резултатите кои што досега ги постигнавме од работењето на овој центар, како тоа функционира и колку граѓани дошли и како се постапува по нивните пријави. Исто така и комуникацијата со институциите од Тетово и од Гостивар. Ние им упативме писма со кои ги замоливме за соработка, за сите прашања кои што ги засегаат граѓаните, а со кои што се обраќаат до нашите центри. И можам да кажам дека многу сме задоволни, веќе добивме одговори од 10 институции кои што назначаја лица за соработка со нашата канцеларија. Најголем број од пријавите се добиени од северозападна дел на Македонија и од Скопје. Тетово сепак не се најголем број на пријавите кои што се добиени од Тетово, но сепак таа бројка не е ни мала, тоа се повеќе од 10 пријави. Корупцијата во областта на јавните набавки во Македонија и понатаму станува сериозна, забележува Европската комисија. Во последниот извештај за напредокот на земјата во евроинтегративните процеси, го потенцира и системот на внатрешна контрола во локалната администрација, кој понатаму останува недоволен. Голем број од пријавите кои што ги добиваме се однесуваат на проблемот со јавните набавки, посебно на тоа како се водат постапките за тендерирање или за избор во рамки на еден повик за јавна набавка. Често доаѓаат луѓе кои што не се задоволни од тоа како се избираат најдобрите понудувачи и проблемот со јавните набавки и нетранспарентноста во оваа област добро е нотиран во извештајот на Европската комисија. Ова е прашање кое што треба да се реши и системски на повисоко ниво, односно за ова е потребно дополнително и да се менуваат законите, но и потребно е државата да обезбеди систем кој што ќе обезбеди транспарентност за сите ние да знаеме во секое време кој го добил тендерот, колку пати една фирма добила тендер, колка ви се сумите на тие тендери. Значи, сето тоа се прашања кои што се од јавен интерес и ние сите треба да бидеме за тоа запознаени. Со цел кај граѓаните да ја подигне свеста за постојните форми на корупција и да ги охрабри активно да се вклучат во борбата против неа. Пред 2 месеци Transparency International во Тетово отвори канцеларија на Центарот за совети и правна помош.